левата страна, тука е знакот на Националниот парк Маврово, каде што може да се види добро дивото куза како заштитен амблем на Националниот парк Маврово. А на другата страна е логото каде што сите го имаат национални паркови во Македонија. Тоа е за заштита на природата на Република Македонија. Работам на проектот Заштита на Балканскиот рис, кој што е воден од Македонско еколошко друштво. Еден мој работен ден вака изгледа, значи идиш во шума, следам животните, ги следам точките од рисот, каде што наоѓам пленови, поставуваме камери, знаеме што друго се движи низ шума, опасноста. Имаме и такви проблеми во националниот парк Маврово, како што е пожарите, риболовот, значи проблеми со риболов, проблеми со дрвосечачите. Конкретно пред скоро време можам да кажам дека имаме таков проблем со палењето на пожарите кој што беше актуелно пред скоро време. Токму со контролата на терен која што ја правиме ренџерите на националниот парк Маврово, го пронајдовме предизвикувачот на тие пожари. Најголем дел од младите заминуваат поради немањето. Прв проблем, главен проблем е немањето на работа. Јас, значи, бидејќи го работам тоа што го сакам, една од причините која што ме задржува тука, и друга причина е затоа што најдов работа. Кога почнав да навлегувам во оваа проблематика во Националниот парк Маврово, гледам колку може да се допринесе од наша страна. Значи, ако ја работиш работата со љубов, ако ја работиш вистински како што треба, а не само тоа како што се гледа колку да си на работа, значи можеш вистински да допринесеш. Од аспект на заштита, флората и фауната може да се заштитува од страна на ренџерите, од страна на вработените во паркот, управата, начинот на кој се управува. Но со цел за да се дојде до нови информации, нови истражувања, поради скапите истражувања, како да ги наречам, потребна е помош од проекти, странски проекти, со цел да добиеме токму сликата колку ние сме богати во овој крај со флора и фауна и што се овој крај значи за населените места, за нашата земја општо и за сите.